Добар ден на сите почитувани граѓани и граѓанки. Добар ден Скопје. Дозволете ми најпрво во мое име и во име на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија да ви го честитам големиот денешен празник 1 мај, меѓународниот ден на трудот. СДСМ како единствена автентична социјалдемократска партија секогаш била на страната на работниците. СДСМ е партијата која обезбеди повисока минимална плата и постави методологија за сигурен и координиран раст, што денес резултира со минимална плата од 23.500 денари. Нешто што беше незамисливо до пред само 7 години. Незамисливо беше затоа што претходната власт на ДПМН ги третираше и продаваше нашите работници како ефтина работна сила. И верували или не, со тоа привлекува инвестиции. СДСМ е и партијата која го обезбеди и недела како неработен ден, партијата која обезбеди социјална сигурност за најранливите категории во обштеството. Социјалдемократските политики беа оние кои помогнаа земјата да се справи со сите предизвици кои ги донесоа кризите изминатите години. Социјалдемократијата и СДСМ беа оние кои ги заштитија граѓаните, кои буквално ја спасија земјата од колапс. Покажавме дека социјалдемократијата не е само идеологија, туку е единствен начин како обштеството и државата да се подобрат и да обезбедат прогрес, просперитет и подобар живот за сите. Моето ветување и мојата мисија изминатите кризни години беше и се уште никој да не биде оставен сам. И ние не оставивме никого сам. Јас се уште силно верувам во тоа и дека тоа е вистинскиот пат и суштината на социјалдемократијата. Тоа е најсоодветниот одговор на кризата, заснован на вредностите на солидарност и правда. Затоа и кога ги носевме антикризните мерки, ние решивме да се однесуваме одговорно и правилно го распределивме ограничениот буџет и ги вративме парите кај граѓаните. Обезбедивме 2,6 милиарди евра за поддршка на граѓаните и стопанството, со што го заштитивме животниот стандард и достоинството на граѓаните, но и ги зачувавме работните места. Покрај тоа што ја зголемивме минималната плата, изголемивме и платите во најсуштинските сектори, образованието, здравството, безбедноста, негата на деца. Ги покачивме и пензиите за да се осигураме дека луѓето ќе имаат доволно средства да се ублажат шоковите што ги донесува кризите. Ова се придобивки од социјалдемократските политики. И ова според мене е вистинскиот патриотизам денес. Напорна работа и тешки одлуки кои ќе придонесат кон подобар живот на граѓаните. Нашите социјалдемократски политики и пристап се наша гаранција за подобра иднина. Почитувани другари и другарки, драги пријатели, оваа година 1 мај се паѓа точно на една недела пред можеби најважната одлука што ќе направиме оваа година. Гласањето на двојните председателски и парламентарни избори наредната среда на 8 мај. По тој повод сакам да споделам неколку работи со вас. СДСМ е силна партија. И во победи, и во порази, и во тешки, и во лесни времења. Ние сме единствениот легитимен наследник на народно-ослободителната борба и сме партија која е секогаш подготвена да се бори за граѓаните и за иднината на земјата. Ние не се откажуваме и ќе продолжиме да се бориме за секој еден граѓанин и за европската иднина на Македонија. Не заборавајте дека СДСМ ја внесе во едни тешки времења Македонија во Обединетите нации. Подост на СДСМ исто така и с тешки премрежија ја внесе Македонија и во НАТО. И денес сакам да ви порачам дека СДСМ ќе биде партијата која ќе ја внесе земјата во Европската унија и од тоа нема откажување. Така е. Ние друг избор немаме. Мора да бидеме европска земја и нема друг начин како да се направат вистински и опипливи промени дома. Мора да имаме повисок стандард, подобри услови во здравството, во образованието и конечно да се избориме со корупцијата и да воспоставиме владеење на правото во сите сфери. За ова да се случи, клучно и од суштинско значење е поддршката од Европската унија и секој оној што не се согласува со ова или не знае, или сака сами од себе и другите да ги замајува. Единствено Европската унија значи сигурна, безбедна иднина, иднина ослободена од спрегите на минатото и иднина како што заслужуваат нашите деца. Почитувани членови на СДСМ, драги коалициони партнери, почитувани симпатизери и граѓани, изминатите неколку години носевме тешки, но исправни одлуки. Разговаравме и разговараме со граѓаните. На терен сме, не гледате и мене и нашите кандидати за пратеници. Свесни сме за грешките што ги направивме. Но и свесни сме дека сето ова беше една лекција од која извлековме доста поуки.
Тешките одлуки значаа многу политички компромиси и хирушки прецизно водење на процесот на зачленување на Македонија во НАТО. Тешките одлуки ги почувствуваа граѓаните, но со напор на работа се справивме и со кризите, зашто веќе изборува. Ке се сетите меѓутоа на моментот кога се смени градската власт, кога дојдоа ВМРО ДПМН со нивната градоначалничка и кога на сред зима ризикувавме да останеме без парно. Градоначалничката и ВМРО беа глуви на барањата на граѓаните и така ние ја преземавме таа работа и не ги оставивме скопјани на цедило. Ја пребродивме и таа криза. Ги пребродивме сите останати кризи и со блокади и обструкција од опозицијата. И тогаш никој не праша како го правиме тоа или колку време и ресурси одзема една таква блокада во собранието. Но на крајот, најважно е дека граѓаните и стопанството беа заштитени. Спасивме 80.000 работни места, обезбедивме 2,6 милиарди евра помош за граѓаните, обезбедивме помош преку Разумната банка за одржување на ликвидноста на компаниите. И сите што работеа на тие проекти, сите што работеа на тие мерки, за секогаш треба да бидат горди на тоа што го направивме во две третини од мандатот исполнет со најголемите светски кризи по Втората светска војна. Сега сме исправени пред уште една голема одлука. Дали во среда на 8 мај ќе го дадеме нашиот глас за да одиме напред, да одиме во Европска иднина, или ќе гласаме за да се вратиме назад и да го вратиме режимот кој не гушеше 11 години. Гласот глас за е глас за сигурна, безбедна и Европска иднина на Македонија. Гласот за е глас за инвестиции во иднината на земјата, а не за жални врби, стиропор и фонтани. Со гласот за ќе обезбедиме подобри услови за живот тука, во Македонија, за нашите деца, внуци и идни генерации, да се останат дома и тука да ја бараат среќата. Другата тковина ние немаме. И доколку дозволиме враќање на ВМРО-ДПМН, дозволуваме и блокада на Македонија и внатрешни етнички тензии. Тоа е огромна штета за еднината на државата. И според мене, тоа е клучната опасност од доаѓањето на власт на ВМРО-ДПМН и режимот во најава. Затоа апелирам до граѓаните, до сите прогресивни сили кои ќе излезат на гласање на 8 мај, да имаат предвид дека еднината на земјата е под сериозна закана. Ако десничарска партија како ВМРО добие таква моќ, со сите државни ресурси на располагање, може да се соочиме со крајот на нашата европска перспектива. ВМРО ќе одложува евроинтеграцијата до недоглед како што тоа го правеше Груевски. И да не заборавиме, и Груевски дојде на власт со делови од социјал-демократскиот сојуз кои што се одметнаа и кои што одзедува гласови од левицата, со која што му направиа разлика на Груевски за да владе 11 години. На крај, истите тие со подвиени опаши се вратија назад во коалиција со социјал-демократскиот сојуз на Македонија. И затоа е важно на 8 мај да имаме што поголема излезност и да дадеме поддршка за СДСМ во собранието. Нема друг начин да го спречиме ВМРО повторно да го донесе режимот кој толку долго се трудевме да го срушиме. Силен СДСМ во собранието е потребен заради иднината на државата. И од тука, од градскиот парк, ги повикувам сите граѓани, ги повикувам сите наши симпатизери, сите наши гласачи, сите оние кои што гласаа за нас во првиот круг и сите оние кои што беа разочарани во првиот круг. Ја повикувам повторно да излеземе сите и наредната среда да ја дадеме нашата поддршка за европската иднина на Македонија. Со тоа испраќаме силна порака дека нема играње со нашата иднина, иднината на нашите деца и наредните генерации. Кон нив имаме должност и обврска да им обезбедиме сигурна и просперитетна иднина, ослободена од спрегите на минатото. Затоа на 8 мај да гласаме за и заеднички да зачекориме кон европската иднина на Македонија. Да одиме напред и да не се откажуваме. Да сте ми живи и здрави и нека ни е честит големиот денешен празник 1 мај, денот на трудот. Да живее СДСМ, да живее социјал-демократијата, да живее Европска Македонија. Ви благодарам.